Здраво сите, јас сум Бојана Андонова, имам 39 години, се хранам со Herbalife, 3 години се хранам со Herbalife. Лани интензивно вежбав, у смисла интензивно, па да, 5 пати у неделата одев да вежбам у Третана, еднаш неделно одев на планина, ама сега од декември 2019 до ден денеска, сега сме јули, кој јули сме 23 јули, значи немам вежбано повеќе од 7 месеци. Немам вежбано, немам никаква активност. Исхраната уште си ја следам, уште се хранам со Herbalife, со нивната програма за исхрана, но денеска решив да почнам да вежбам со вежби од дома, пошто немам време за да одам у теретана. Дефинитивно рано станувам, од кај 6.5 сат сум станатама, одма сум со станоци, со обврски, со онлайн зумови. И на работа, и заради тоа решив од дома да вежбам и да видам како ќе биде. Ова го снимам за мотивација и за подршка на сите жени и мајки, па и мажи, кои што немат време за да вежбат и немат време за себе, со надеж дека ќе почнат да се грижат за себе. И дефинитивно го снимам и за мене, пошто знам дека ако кажам нешто сама на себе или ако кажам нешто пред сопругот, не го правам. Значи, или го правам една ден, два и после тоа не го правам. А знам дека пред 2 години, кога снимав 21-дневен новогодишен предизвик со вежбање, баш заради тоа ти јавно кажам дека ќе вежбам, јас колку и да бев изморена и колку и да немам време, ќе најдев пола сад да извежбам и да се снимам и да го ставам видеото на интернет дека сум снимала. Едно за другите да видя дека сум издржала, а друго и најново за мене, за да знам дека не сум се откажала. Пошто у принцип за секоја работа не успеват само тие што се откажале. Значи исто и за работа која работите, без разлика која работа работите, дали со Herbalife работите или со нешто друго, не успеват само тие што се откажале, без разлика дали е за школа, не успева да го завршат факултетот или школата, само тие што се откажале. Исто и за исхрана, ако планираш да намалиш килограми, да качиш мускули, значи не успеале само тие што се откажале. Да, нема постојано резултати, некогаш има стагнација, некогаш има и кога паѓаш надолу психички, физички и емоционално и финансиски, ама многу е важно да не се откажеш. Заради тоа, заради мене, заради вас го снимам ова видео и се надевам, не се надевам, јас знам дека ќе издржам 21 ден да вежбам и сакам да не биде само 21 ден, туку сакам да ми продолжи тоа како рутина, да имам рутина дома да си вежбам најмалку од 15 до 30 минути. Значи ништо повеќе од 15 до 30 минути. Пошто ја не спремам атлетско тело и не одам по надпревари, значи не одам до тие степен, може би понатки ќе посакам нешто такво, ама сега у моментот ги немам тие амбиции, сакам само здраво да изгледам и здраво да се хранам. Ви давам подршка на сите што правите било каков чекор различен од тоа што сте биле вчера и од тоа што сте биле пред една минута, така да правите промени. Промените се здрави за нас, за луѓето, промените се и добри и за нашето ментално здравје, за нашето физичко здравје, ама гледате да биде тоа позитивни промени, промени кои што сега ви се тешки, ама во иднина дека да знаете дека ќе ви донесат добри резултати. Сега ќе се исклучам за да си ја спремам хидратацијата, се спремам електролити од Herbalife, пошто дефинитивно тие ми се најдобри. Пред да почнам да се хранам со Herbalife, имам користено и други, ама значи ги ве војврав и на вкус, и на тоа унатре што се содржи и како се содржи, значи дефинитивно. Одам да си ги спремам електролитите и да почнам со некоја вежба. Така да се гледам за кратко. Окей. Че вежбам со Саманта Клейтон, не знам дали ја знаете Саманта Клейтон, ама побарајте. Тоа е од Herbalife. Персонален тренер е и на Роналдо. Така да со неја ќе почнем. Рашите ги новисте. Roll the shoulders.
Чакай да попущам глас. Да ви правим енергично. Не забравяйте да дишите. Стегните в газ. Ти няма вежбана отдам. И тук ме болят. И отзади ме болят. Не знам за вас. Разшири. Спой. Подигни по лево. Десно. Мой вика лесно.
Не забравяй да се гидрирате. Барем вода пиете. Издиши. Breathe out.
Боже! Само да не ли... А подръчи! Марширите, не седите, не стоите, полека марширите. Това е малко по-бързо маршира от мене, не знаете. Let's lean to one side. Back to the middle.
zdaj? Bring your arms up high. You have to be strong, you need to be a warrior. Bring your hands back to your heart. Trebuie să devii voinic. Turn out the back foot. Strong warrior too. Slowing it down, becoming powerful. Turn the hand up. Hand on the back side. Over we go. Warrior on the other side. Deep breath in. Why are you going to do it? You should look. Arms in, step into warrior. Great job, Asia-Pacific. I'm glad you could join me for our fitness time together. Stay active. Odlično vreme, minuta zajedno. Svomiđi se Samantha. Hvala vi što mi izgledate ovaj video. I što vežbete svomiđi se Samantha. A živa voda sam. Sega. Додам да си направам ребилд, само че ви ја покажам кутијата жива вода со. Само... Значи, дефинитивно за после вежбање во овие најдобро. Мислам, врфе, нема по-добро. Во е за Кајна за Македонија, само во го има за после вежбање, а од другите држави од Herbalife има многу, многу, многу повеќе. Така да, ако сте од Македонија, вала земици го, ако сте од друга држава, земици од другите, исто вака 24, спортската програма. 24-та спортската програма е таа, Rebuild се вика, и таму ги има повише. А ако ви треба помош, пишете ми или јавите ми се, че ви помогна. Леле ви, браво. И драго ми е што не се откажав негде кај 10-та минута, мислев да се откажам, живите ме. Мислев се откажам, пошто стварно ми беше вау, напърно. Знаеш, 8 месеци да не имаш вежбано. Не е лесно, ние сведено. Чао!